Повеќеднавен застој на патот Кочани Македонска Каменица, големо свлечиште на патот Штип Злетово. Се во ова е резултат на поплавите кои го зафатија регионот, но и одраз на досегашната грижа за инфраструктурата во источниот регион. Имено, само 35% од локалните патишта се асфалтирани во источниот регион, или на секој 1 километар асфалт следуваат 3 со дупки камења, кал и други ризици. Пати се за катастрофа тука. Зошто? На тај дел. Ме птен се пропаднени, никаде не се направени. Од пато што е таму, како се што селото таму. Крупиште до тука катастрофа. Пато е ископан, све е дупки, вода, секој кој поминет, коли поминуват, озгор да доле се ги направат, испрскат, не ги прават. Целата улица е ископана. Ова, селата од најзаостанатиот регион во државата ги прави уште подалечни едни од други, но и од градовите. Кој век сме да газиме по коцка, по кршпат? Гуми, бандаши, амортизери, све се уништува. Со маленка брзина возам и пак и возел со штетават и се. Со по-голем товар се големите возел што ги возам и не там. Повеќе се штетават. Повеќе горе се тражи по-полека вода и по-амортизира се. Крш се возел, самото возел. Генерално, ова е голем проблем бидејќи патната комуникација е услов за секаков развој. Инфраструктурата секако дека е многу важна, од причина што било кој бизнисмен да сака да инвестира во дадена општина, он си бара да си има услови пред се патишта за да се одлучи да инвестира. Каков развој без овој услов може општините да очекуваат, објаснува и следната статистика. Виница 118 км 42 се асфалт. Карбинци 108 29. Штип 150 33. Берово од 65 21 се асфалтирани. Пехчево од 105 30. Делчево од 143 62 км се асфалтирани. Македонска Каменица од 113 60. Кочани од 164 50. Чешиново Блешово од 72 34. Зрновци од 64 8 и Провиштип од 78 км 45 се асфалтирани. Вкупно од 2180 км 414 се асфалтирани. Од ова, според должината на поставениот асфалт, најдобра е Македонска Каменица со 60 од вкупно 113 км патишта. Зошто овој процент не е подобар кај останатите? Во зависност од тоа каква е конфигурацијата на теренот, изградба на еден ваков пат, 1 километар, отприлика, ако е ширината на патот 3,5 метри, чини околу 100.000 евра. Ова образложение е добро, но зошто се инвестира во земјоделието ако нема патишта? Или каква корица од толку форсираните индустријски зони ако тие што треба до нив не можат да стигнат? Според ова, и општините, и регионот на поврај развој ќе мора да почека. До кога зависи и од асфалтот.